Хаварисани возила на паркинг позиции во централното градско подрачје во Штип, но и во сите приградски населби е сѐ почеста слика. Реакции од страна на граѓани пристигнуваат и на адреса на комуналниот инспектор при Општина Штип, но и во јавното претпријатие Стипион. Директорот Панче Стефановски вели дека за да се отстрани едно хаварисано возило од јавна површина, паркинг простор и слично, потребна е постапка. Прво се пишуваат опомени, па доколку не се отстрани возилото, во тој случај јавното претпријатие Стипион има обврска да го отстрани истото. Имаме реакции за хаварисани возила на повеќе локации во градот. Во оваа прилика сакам да објаснам дека постапката е пријавување до комуналниот инспекторат во Општина Штип, кој што ќе излезе на терен, ќе ја увиде состојбата со хаварисаното возило, ќе постави опомена до сопственикот во даден рок да го отстрани возилото од локацијата. Ако сопственикот не го отстрани возилото, потоа ќе биде изготвено решение до јавното претпријатие Стипион и јавното претпријатие Стипион ќе има обврска во даден рок да го отстрани возилото од таа позиција. Ако возилото е со регистерска ознака и може да се најде сопственикот, истиот се известува дека треба да го отстрани од местото каде е паркирано. Но има случаи во кои хаварисаното возило е видно старо и без регистерски таблички, па многу потешко се доаѓа до сопственикот. Во тој случај, како што вели комуналниот инспектор при Општина Штип Борче Везенков, се остава опомена дека возилото треба да се отстрани во рок од 7 дена. Ако не се отстрани, настапуваат од јавното претпријатие Стипион и возилото се носи во Новакова чешма. Доколку сопственикот потоа сака да го подигне возилото, треба да докаже дека е негово и да плати 3000 денари.